Китењето на човековото тело има долга традиција и од незапамтени времиња длабоко се вкоренило во човековата душа. Уште од најстарите времиња, насекаде во светот, дури и кај најпримитивните племиња, се јавува желбата да го украсуваат своето тело, главата, рацете со разни украсни предмети. Та што беше лепа и убава. Како беше лепа и убава, така беше лепо променета. Наредена динар до динара, а на уши сребрени миндуши, а на срце пафти позлатени. Китењето и украсувањето со накит кај македонскиот народ, особено на село, до неодамна беше многу застапено. Со цел да бидат бендисани, да ја покажат својата материјална состојба или да се заштитат од лоши очи, невестите и младите жени обилно се кителе со разновидни украси и накит. Според материјалот од кој се прави, накитот може да се подели во неколку групи. Во првата група спаѓа накитот од растително потекло. Тоа е мощне застапен начин на китење и украсување со природни средства, тоа што природата и околината на крајот го дава. А тоа се обично шебој, босилек, перуника, јоргован, полско цвеќе и други цвеќиња. Покрај ова познато е и китењето со различни плодови, особено оние со силна црвена боја, што според народното верување ги символизира среќата, радоста и здравјето. Накитот од животинско потекло спаѓа во втората група. Тука е волната испредена, усукана и обоена во алова боја. Со волнена киска во галичник се закитува косата. Во охридско, од убаво впредената волнена преѓа, се прават гајтани, што се носат како продолжение на сокајот, спуштен низ грбот. А во битолско, во плетенките од природна коса, се вплетуваат наимици од сукана козина, со цел да се продолжат сопствените плетенки. Во овој предел, како украс за на коса, се носел и коцак од волнена преѓа, сукана вудве, од повеќе катови. Во Скопско, од убаво впредена волна и природна коса, жените прават коцел и го носат пуштен по грбот, кој ја продолжува природната коса. А во Мариово овој украс го викаат голем коцел. Волната како поткит и дополна во украсувањето на народната носија се употребува и во останатите наши краишта, во вид на рески, кичанки, киски, со кои таа изгледа многу подостоинствено. Пердувите од разни птици исто така се јавуваат како накит, особено во невестинската носија, и тоа обоени. Во Кумановско, пердувите обоени во разни бои се застапени на невестинската челенка. Во Прилепско, како украс за уво, се носат пердуви од гуски. Младите мариовки и невести носат перјаници цела година по венчавањето, а потоа ги заменуваат со киска алова. Како посебен украс се носи и перо од паун, на кое му се придава и заштитна моќ. Мошне раширено е и украсувањето со школки како накит. Во галичник ги вплетуваат во косичникот, во коцлето или во сокајот, во Прилепско во убрусот. Во третата група спаѓа накитот изработен од разнобојни ситни и покрупни монистра, кој се носи во свечени прилики насекаде во Македонија, во вид на ѓердани, ќустеци, нараквици. Тоа се изработки исклучиво на нашите жени и девојки на село. Составен дел на живописната машка носија од Овчеполе и соседните краишта претставуваат прекрасно изработените ќустеци со необично убаво стилизирани растителни геометриски мотиви и богат поткит. Во некои краишта во Македонија, поедини делови на облеката се украсуваат и со вез од разнобојни монистра. Металниот накит, што ја сочинува четвртата група, ги дополнува особено убавите македонски народни носии. Изработуван од разновиден материјал: злато, бакар, месинг и метални легури, а реализиран во различни техники: лиење, чукање, гравир, филигран, гранулација. Производ е на ковенџискиот занает во познатите македонски центри: Струга, Охрид, Битола, Дебар, Крушево, Скопје, Прилеп, Штип, Кукуш, Воден, како и во другите помали градски населби. Овој вид накит, создаван претежно во 19-тиот и почетокот на 20-тиот век, се одликува со наследени видови и детали од претходните векови, со запазени специфични карактеристики на македонското поднебје и оригиналност во компонирањето на разновидните делови. Оттука и таа извонредно голема наклоност кај нашето население кон создавање навики за украсување на својата облека. Меѓутоа, на нашиот народен накит присутни се и разликите меѓу така наречениот селски градски накит и покрај тоа што е создаван од истите мајстори. Јас сум Вангел Деребан. Јас сум по професија занаетчија, филиграмист кујунџија. Нашиот накит, јас мислам да е најбогат, по мое мислење. Најубаите работи се по црквите може да се видат. Крстој, ореоли, разни врсти кои праја као суеверие, што носеа очи, нодзе, раце праја, тие може да се видат по црквите. А како за накитот, мислам да се пафтите наши најубави. Првенствено и клавам филиграмските пафти. На друго место и клавам од галичник пафтите, кои се работани на друг начин, на кујунџиски начин, не на филиграмски. Тоа е на чукајне, тоа се овие пафти. Галичници. Овие се со суво злато направени. Иначе, мојата фамилија води традиција од 1819 година, документирано се занимаваат со кујунџиството. Али сега веќе престанува да биди традицијата, затоа што моите синови веќе неќат да работат во занает. Јас денес правам, иначе правам накитот, го правам од старите накити. Земам копија од старите накити и правам. Сега најпоќе врвит ситни работи, прстења, белегзи, али долу-горе веќе пропаѓа филиграмот, по мое мислење. Секоја година помалку се барат. Накитот што правиме, овие старите модели што се за накит, кути, тие многу слабо врват. Ова е направена пред 15 години и ден денес не е продадена. Селскиот накит, кој е изработен од попрост материјал, сребро и сребрена легура, многу е поразновиден, поброен и помасивен од накитот што се носел во градот. Забележливи се и разликите во накитот помеѓу поедини етнички групи. Тие се гледаат не само во обилноста на накитот, туку и во материјалот од кој е направен накитот. Населението од нашите западни краишта се украсува со поброен, помасивен и поскап накит, додека населението од источните краишта се украсува со пооскуден накит, поевтин и занаетчиски послабо обработен со примена на поограничена технологија. Јас сум доста скилеска. Ја олку години, 30 години како го работа овија занат, кувенџија. Татко ми работал. Дедото од татко ми работал. И како така и ние сме го научиле. И јас сум го научила, кувенџија работа. Низалки права, прстени права, петлици права, кованици права, белези права, пафти права, игли права. Ја без со калап не работа. Само рочна работа. А теа што сум видела од татка ми, можа да калапа. Али имаат сега средства. Има, се наоѓа све средство сега, полесно. Тога татко ми мој работаше со клешти, со јоже препашан овде и нозите кладени во јоже и тегнеше жица. А сега има жица без мока, на валц, колајно, лесно. И теа го работав ја поколајно. За украсување на главата употребуван е разновиден метален накит, кој што имал и одредена функција, да ја придржува капата или марамата, или чисто украсна улога. Во накитот за глава се вбројуваат и примероците со заштитен или символичен карактер. Повеќето видови од овој накит имаат и заеднички одлики, кои се состојат во обилниот поткит од метални пари и трепки. Тука спаѓаат тепелаците, колцести украси за невестинска капа и фес, кои по својата намена и форма претставуваат изедначена група. Некои отстапувања се чувствуваат во нивната испупченост, повеќе или помалку. Повидливи се разликите во обработката и материјалот. Изработувани биле во техника на чукање, лиење и филигран, најчесто поткитени со метални пари од сребро и злато. Овој карактеристичен вид накит почнал да се изобичајува главно во текот на втората половина од 19-тиот век. Во бројниот накит за на глава видно место заземаат украсните игли. Ги има неколку вида, но највпечатливи се невестинските и тие за младите жени. Служеле за придржување на невестинската покривка за глава, невестинскиот венец и за прифаќање на косата. Повеќето се изработувани од сребро, а се среќаваат и со позлата, но ги има и во метални легури. Многу од нив се украсени со поткит од метални трепки во вид на ливчиња, колцести плочки и пари. Има повеќе видови игли за на глава. Невестите во Скопско главата ја украсувале со специфични украсни игли, наречени топка игла, Скопска Црна Гора, игла шик, титрајка, трепетлика, Скопска Блатија. Во галичник игла со синџири на повеќе редови. Се носи врз дарпната, а е богато украсена со разновидни метални делови со позлата и синџирчиња. Во Штипско се носеле игли во вид на шноли за прифаќање на коса. Своевиден убав невестински накит за на глава претставуваат влашките фунди, потоа невестинската корона, која со својата форма, украсни елементи и материјал потсетува на вистинските корони, власини жополе. Разните менѓушници, вкусно компониран дводелен невестински накит, мегленски власи. На слепоочниците нашите жени носеле сачбој, накит од сребро и сребрена легура со позлата. Обетките се првиот накит што женското дете го добива во најраното детство. Како традиционален накит, имаат знатна улога во обичајниот живот на населението во сите етнички и пределски целини во Македонија. Ги има разновидни, од наједноставни алчиња до раскошно обликувани и богато украсени со филигрански делови и додатоци од скапоцени камења. Во поодделни краишта имаат различно име. Освен минѓуши, познати се уште и како обетки, убетки, ушници, наушници. Разновидни по форма и големина, вонредно занаетчиски обликувани. Се носат на продупчено уво, но има и такви што се носеле прицврстени на покривка за глава, за коса или прикачени над уво, заради нивната големина и масивност, особено оние од типот на висечките. Наушниците се разликуваат од другите обетки со тоа што тие не се провлекуваат низ уши, туку се закачуваат на шамија. А еден подолг синџир, целиот искитен со трепки, се држи на самата шамија, така што тежината на накитот паѓа на шамијата, а не на ушите. Накитот за врат се состои од разни ѓердани, најчесто изработени од исковани метални делови или нанижани од монистра, украсни камења, корали, синџирчиња, поткитени со привезоци или метални пари, златници. Накитот за на гради е мошне богат и омилен насекаде, со присутни разлики во поодделните предели. Тој е сличен на накитот за околу врат, често без некоја голема разлика помеѓу едниот и другиот, освен што накитот за на гради е позабележлив. Мошне карактеристичен накит за на гради е селскиот во вид на ѓердани од монистра, метални плочки со висулки и трепки. Ѓерданот наречен леденик е своевиден накит кој се состои од повеќе низи ситни пари, пришиени на клашнена или платнена основа со правоаголна и срцевидна форма. Нивна карактеристика е што покрај украсната функција имаат и апотропејска улога, изразена преку украсните кутивчиња, крстови и плочки во вид на амајлии. Накитот за на гради од Мариово се состои од скопци или копци. На градите се носат и чапрази, накит со форма на колце, вид медаљон, кој служи како копче со кое се закопчуваат предниците од кошулата. Овој накит го носат жените од Дебарско, Струшко, Охридско. Во Кумановско на гради се носи накит наречен копче пиле, составен од неколку синџирчиња и со закачка во вид на игла. Во накитот за на гради спаѓа и крстот со синџир или ќустек, кој се носи низ цела Македонија, а има и улога на апотропеон, амаилија. Посебен вид накит за на гради се металните пари, особено од злато и сребро, а во замена за нив од месинг. Нанижани на конец, кадифе и слично се носеле на грлото во вид на низи, а со повеќе низи ги покривале и градите, кои во тек на времето се заменети со тонтузи, имитација на пари од месинг и лим, како последица на материјалното ослабеење на народот. Разновидните појаси, колани, кои што се задолжителен дел во народната облека, за известни краишта имале поголем значај како дел од народниот накит. Ги има од разновиден материјал, многу декоративни, украсени со монистра и други апликации. Некои се од метални плочки, синџирчиња и пари, поврзани меѓу себе или прицврстени на кожна или текстилна подлога. Посебен украсен дел на нив на предната страна се металните пафти, кои имаат и улога на копче. Пафтите се еден од највпечатливите делови на женскиот накит во Македонија. Се одликуваат со големо разнообразие. Различни по материјал, техника на изработување, лиени, ковани, филигран, тие имаат различна форма и орнаментика. Пафтите обично се масивни, лесно испупчени, украсени со гранулација или со растителни орнаменти. Во разните етнички предели се среќаваат под различен назив. Пафти, павти, пахти, пате, токи. Тоа е накит, производ исклучиво на нашите занаетчии ковенџии. Направени се најчесто од метал, сребро, бакар, месинг, сребрена легура, а има и такви што се изработени од срма, монистра и бисери. Самите за себе, по начинот на изработката и украсувањето се многу впечатливи, а дополнително се украсуваат и со украсен камен или седеф. Посебна одлика им е богатата орнаментика од стилизирани геометриски и растителни орнаменти со филигран и позлата. Во Македонија се среќаваат повеќе видови пафти. Најбројни се колцестите, но застапени се листовидните и правоаголните од два и три дела. Некои од нив имаат седефна апликација, декорирани со фигури од птици, двоглав орел или религиозни сцени. Сите видови се со долга традиционална навика за носење, главно по селата, а пред 70 и 80 години ги носеле и жените в град. Посебен вид метален накит за потпојас се така наречените низалки, изработени од широка мрежа плетена метална жица. Украсени се со богат поткит од ситни лиени или филигрански плочки и големи сребрени пари. Спаѓаат во помасивен женски накит со по еден до два, три, дури и 12 синџири. Најзастапен невестински накит биле кај Мијаците и во Гостиварско. Многу сличен накит на низалките се така наречените мангури, со кои се украсувале невестите и младите жени во Охридско и Струшко. Во накитот за на раце спаѓаат разните видови на раквици како чест и омилен женски накит. Ги има од разновиден материјал: метал, монистрени зрна и корали, а се носат по една или повеќе на двете раце како алки, белегзии, булезии, гриви, гримњи и слично. Металните нараквици се ковенџиски производ, а се состојат од лиени, ковани или филигрански делови, поврзани со синџирчиња. Монистрените нараквици ги изработуваат жените и девојките сами. На прстите од рацете се носеле разновидни прстени како задолжителен накит, а понекогаш и единствен дел од накитот. За разлика од останатите делови накит, прстени носеле и мажи и жени. Ретко во вид на алка, како што се денешните бурми. Понекогаш се украсени со стакла во разни бои, а при тоа и со висулки од пари. Посебен вид прстени се столоватите, необично големи и масивни, а се носат во посвечени прилики. Машкиот накит во Македонија е помалу броен од женскиот, но затоа пак е помасивен, мошне богат и скап. Посебно убав дел од машкиот накит се сребрените ќустеци за саат кои се носат прикачени на гради. Невестинските капи се посебен украс на невестинската носија во Македонија. Според обилноста и раскошот во украсувањето, посебно се истакнуваат невестинските капи од скопско, кумановско, русали и мегленски власи од гевгелиско, мариово, како и кај власите на Овчеполе. Вака украсени, накитени, невестинските капи содржат голем број детали. Веј, море Ѓуро трговец, тебе те кажват баш ковенџија. Јас ќе ти дадам драм и пол сребро, да ми напраиш ковени ѓердан, да ми напраиш и сребрен прстен, што ќе преостани да ми го вратиш. Во овој кус осврт врз народниот накит и китењето во Македонија, опфатени се само поглавните видови накит од скоро сите етнички и пределски целини, а со тоа и дел од нашето културно наследство.